Нема сила во Македонија што може да го спречи отварањето на контроверзниот бугарски клуб кој го носи името на фашистичкиот соработник цар Борис III во Охрид. Надлежните институции се вадат на законските недоречености и засега немаат идеја како да го решат проблемот, додека бугарите во Охрид одбројуваат ситно до сечењето на црвената лента закажано за впеток. Поранишниот амбасадор Мухамед Халили за Алфа коментира дека овој проблем единствено и најбрзо може да се реши со нов закон за основање и именување на невладини организации и здруженија. Ние немаме идеја и како да го надминеме овој проблем, затоа што се повикуваме на основање на неформални асоциации или групи кои ќе оценуваат дали таквото име е во согласност со законите уставот за да се именуваат асоциации. Секоја група, неформална или формална, ако нема подкрепа во законот, идеите и сугестиите што ќе ги дава таа група се не законски и не сме да се применуваат. Во медиумите се појави изјава од синот на цар Борис III кој дал согласност Сдруженијето во Македонија да го носи името на неговиот татко. Од август обвинителството во Охрид истражува дали има некакви пропусти во однос на регистрацијата на бугарскиот клуб. Идентично беше и со отварањето на клубот Ванчо Михајлов во Битола, кога основачот нашол дупка помеѓу релацијата Централен регистар Министерство за правда. Во мај беше поднесена и кривична пријава, но нема никакви резултати. Ванчо Михајлов си функционира без проблеми. Во бугарскиот клуб во петок има официјално пресечена и црвена лента на само 4 дена пред големиот македонски државен празник на народното востание. И покрај жестоките реакции од македонската јавност, председателот за Алфа изјави дека тоа не е провокација. Како поклоници на ликот и делото на цар Борис III, целта ни е да ја негуваме бугарската култура во Македонија преку Бугарскиот културен центар кој ќе биде отворен на 7, а не на 11 октомври. Датумот е избран сосем случајно, бидејќи се е подготвено. Ги поканувам сите медиуми да присуствуваат на отворањето и да ги проследат поздравните говори. Без да открива детали, кажа дека на официјалното отворање на Бугарскиот културен центар во Охрид ќе присуствувале високи функционери од Софија, а покани ќе испратели и до некои македонски институции. За во петок е најавен и протест токму пред новиот бугарски клуб цар Борис III во Охрид.